Денес нашата изјава неслучајно ја даваме пред Општинското основно училиште Димо Хаџидимов, едно од многуте реконструирани училишта во општина Карпош. Неуспешната општина во Скопје е трн во окото на ВМРО-ДПМНЕ. Додека во Карпош се гради и вложува, ВМРО-ДПМНЕ се занимава со делење на флаери, обидувајќи се по секоја цена да го оцрне успехот на нашата општина. Еве со што се служат тие. Толку се безидејни што почнаа да се противат на изградба и реконструкции на училиштата во Карпош. ВМРО-ДПМНЕ се противи на одлуката на Советот на општина Карпош, 3 милиони евра од продажбата на привремената општинска зграда да се употребат за реконструкција на четири основни училишта во Карпош. Имаме информации дека утре во својот познат стил ќе организираат протести со партиски војници на ВМРО-ДПМНЕ. Ги повикуваме својот протест да го изразат пред жалните врби или пак пред најскапата ограда на Коце Трајановски. Општина Карпош, без никаква поддршка од централната власт, има двојно повеќе инвестиции од сите градоначалници на ВМРО-ДПМНЕ во Скопје. Затоа граѓаните ќе го казнат ова неодговорно однесување на ВМРО-ДПМНЕ.